Мотоциклистите како ризична и ранлива група учесници во сообраќајот треба да бидат двојно повнимателни и поодговорни. Почитувањето на сообраќајните правила и прописи и почитувањето на поставената сообраќајна сигнализација од мотоциклистите е повеќе од неопходна, ако се има предвид дека при секој судир на моторно возило и мотоцикл, ризикот и веројатноста од сериозна повреда на мотоциклист е навистина голема. Ова денеска го соопшти Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата во рамки на кампањата „Без изговори“. Тие апелираат мотоциклистите без изговори да ги почитуваат правилата во сообраќајот, пред се поради нивната безбедност. Статистичките податоци покажуваат дека во Република Македонија мотоциклистите претставуваат само 0,5 одсто од вкупниот број учесници во патниот сообраќај, а приближно 10 одсто од вкупниот број загинати лица во сообраќајни незгоди. Најголем број од загинатите мотоциклисти припаѓаат на возрасна група од 25 до 34 години. Несоодветната брзина на возење и неупотребата на заштитна опрема и заштитен шлем се издвојуваат како главни причини за трагичните последици од сообраќајните незгоди. Од РСБСП потсетуваат дека користењето заштитна кацига е задолжително, како за возачот, така и за сопатникот, и непочитувањето на оваа одредба предвидува санкција од 50 евра во денарска противредност.